Јас малку од друга перспектива ќе си поставам едно гледиште со едно размислување на господинот Мицковски, имајќи го предвид фактот дека првпат во независна Република Северна Македонија ние имаме коалиции албанско-македонски, значи во смисла на политички партии, и од едната страна, значи СДСМ со ДУИ и ВМРО-ДПМН со Алијанца Алтернатива, кој што е квалитативен исчекор во секој случај напред. Дури коалицијата која што ја објавија ВМРО-ДПМН заедно со Алијанца и Алтернатива, беше една многу силна порака за многу добар дел од граѓаните дека и 27. април некако да се остави во минатото, како влог во иднината, како влог во еден многу поквалитативен надпревар со проекти, со идеи и така натаму, што дефинитивно донесе и нов амбиент. И сега гледаме дека на овие избори многу помалку или никако не ги слушаме, да кажеме, тешките етнички теми за кои што граѓаните 20-30 години цело време беа